Областта Пореќе или просторот кој денес го запаќа општината Македонски Брод се наоѓа во западните делови на Република Македонија. Областта Пореќе се протега во средниот тек на реката Треска, чии води со милениуми ја живоопишуваат незината долина, пробивајќи се помеѓу мощни високите планински горостаси. До ова област во минатото, а и денес се пристигнува преку три патни правци и тоа. Регионалниот патен правец Р-513, а воедно и најпрометен пат Прилеп Македонски Брод Кичево, патниот правец Скопје Македонски Брод преку преминот Кула, кој поминува низ резерватот Јасен, и патниот правец Скопје Тетово Гостивар Стража Кичево, Пласница до Македонски Брод. Почитувани мои, оваа кратка аудио-визуелна поречка туристичка разгледница ме наведе повторно да дојдам во Поречиево, да ја надополнам мојата архива од 25 видеодокументарни записи, направени во изминативе десетина години, така да речам, талкајќи по поречите планински масиви, клисури, кањони, речни текови и заборавените поречни села, во најмладото и најмалото градче во Македонија, некогашното селиште на општината Самоков, градчето Самоков. Може би се прашувате зошто дојдов во најновото и најмалото градче во Македонија, градчето Самоков, да направам видеозапис за малиот туризам, за адреналинскиот фестивал на отворено, Екстрем Самоков, во организација на Обштината Македонски Брод, кој со намера да биде дел од многобројните поречки и туристички манифестации. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам во селото Самоков да направам видеозапис за малиот туризам, поточно речено да направам документарен запис за адреналинскиот фестивал на отворено Екстрем Самоков, во организација на Обштината Македонски Брод, со намера да биде дел од многобројните поречки туристички манифестации. Почитувани мои, предлагам дел од оваа туристичка манифестација да проследите во продолжение на оваа репортажа. Почитувани мои, додека така да речам, со мерак со поглед ги мерков екстремните силни моторни агрегати, за миг мојот поглед го отргна еден од најпознатите не само во македонскиве, туку и балканскиве простори во современава наша насушна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менеджерскиот тим на продукцијата Мариево филм, професорот Драгослав Миновски, кој ми велеше: добро е што ете повторно дојде овде во Поречиево наше насочно да направиш една поинаква репортажа, малку поразлична од оние што ги подготвуваш, репортажа налик на репортажите наменети за екстремниот туризам, и ти да бидиш дел од оваа туристичка манифестација овде во нашево Порече. Базенот на Порече на југ е ограничен со планината Бушева, на запад е заграден со планинскиот венец, составен од планините Песјак, Челоица и Сува гора, а на исток котлината е обиколена со планинскиот масив Јакупица, со низините ограноци Сува планина, Караджица, Перчулица, Јакупица и Даутица. Најголемиот дел од релефот во Порече е представен со структурните манифестации, најмногу се застапени планините кои се спомнати погоре и пробиената котлина. Поречката котлина нема форма на права рамничарска котлина, туку наликува на разбранувана површина, пресечена со бројни речни долини и долови. Од структурниот релјеф, голем интерес побудуваат планинските врвови кои овде се издигнуваа со височини од над 2000 метри. Меѓу нив, најатрактивен е врвот Солунска глава, висок 2540 метри. Исто така, атрактивни се врвовите Караджица, Перчулица, Попово брдо, Миленков камен, Даутица, Бел камен, Добра вода, Јошков камен, Тупен камен, Мусица, Фојник и други. Покрај структурниот релјеф, застапени се бројни преобразби на овој првичен релјеф. Релефните форми
главно се настанати под дејство на водата. И тоа е изразено преку ерозијата на рецентните флувијални и карстни процеси, како и на фосилните абразивни и глацијални процеси. Редко се забележува ерозивното дејство на денудационите и периглацијалните процеси, а исклучок се еолските и палеовулканските појави. Преобразениот релјеф во најголем случај е представен со карстните форми, кои се меѓу најзначајните појави од ваков вид во Република Македонија. Карстот во Порече е застапен со површински и подземни манифестации. Површинскиот карст е представен со неколку карстни полиња, како што се Солунско поле и Шире гарник на Мокра планина и Живкови дупки на Сува гора. Исто така, впечатлива појава представува и карстната површ Боро поле. Покрај овие крупни релјефни површини, значајни појави се и подземните карстни форми, представени со пештери и пропасти. Почитувани мои, додека така да речам, со мерак со поглед ги меркав екстремните силни моторни агрегати, за миг мојот поглед го отргна еден глас кој доаѓаше спроти мене, кој ми велеше: моето име е Бранче, а презиме Ристески. Ние, Зоране, членовите на Организационниот одбор заедно со Обштината Македонски Брод, кој воедно е и покровител на оваа туристичка манифестација, овој адреналински фестивал го замисливме да биде различен од вообичаените джипијади што се држуваат во Република Македонија, на тој начин што не само љубителите на екстремниот планински туризам, туку сите добронамерници да ги запознаеме со убавините и со археолошките локалитети, цркви, манастири, средновековни градби и со многобројните културно-историски знаменитости, се со цел поречиево наше насушно што повеќе да го има не само на балканскиве, европскиве, туку да го има и во европскиве туристички мапи, ми велеше. Пред поидовните подготовки, како од страна на организационниот одбор, така и на учесниците на адреналинскиот фестивал на отворено екстрем самоков привршуваа. Разноликите теренски возила со екстремни силни моторни агрегати забрептано работеа, чекајќи ги вештите возачи и добри познавачи на екстремните планински терени да тргнат из планинско-долинско-кањонската траса, поделена во две етапи, чија прва планинско-долинско-кањонска делница од Самоков Кривулеста се извиваше низ долината на Ковачка река, во правец на планинскиот горосав Человица, во правец на планинскиот врх Добра вода, а втората делница во правец на планинскиот горостас Бојник планина. Ете продукцијата Мариево филм ја има таа чест по втор пат овдека во општината Македонски Брод, во едно од најмладите градчиња во Република Македонија, градот Самоков, да присуствува на екстрем Самоков 2023 година. Па токму така, како што најавивте и вие во вашата најава, веќе по втор пат во Македонски Брод, поточно во Самоков, во Перичијето се одвива најголемиот адреналински фестивал на отворено во Македонија Самоков и екстрим. Според агендата почнавме вчера во попладневните часови, има ревијално пробно возење, сите возачи се запознаат со патеките и еве во текот на денешниот ден веќе почнуваме во 9 часот официјално се означува стартот и така да сите тури тргнуваат по предходно обележаните патеки кои треба да ги извозат. Исто така денес тргнува и печачката тура, така да сметаме дека времето ќе не послужи, ќе има пријатно дружење и сите посетители, авантуристи ќе понесат прекрасни спомени од Самоков. Годинава кон овај настан се приклучи еден претходен настан кој веќе неколку години на нас се одржува, тоа е Велоче низ Порече. Тие тргнуваат стартно од пунктот во
Белица и потоа продолжуваат во различни стази, во различни категории. Така да, во текот на денешниот ден, Порече ќе биде преплавено со авантуристи, спортисти, љубители на природата. Сите оние посетители кои што се денеска дојдени на екстрем само кој 2020 година, кои што се непосредно се учесници во ова манифестација, каде можат, така да речам, да ја изгаснат жетта, каде можат овај да ја вкусат ова традиционалната поречка храна? Па и сношти граѓаните на Самоков ги изложија своите производи, и сношти можеше да се вкусат, да се вкусат прекрасните домашни производи, а исто така на пунктовите, како што возат по самите патеки, ќе можат да направат одмор во село Бенче, пешачката тура, каде што исто така ќе ги вкусат прекрасните вкусови на домаќините во Поречието. Пред да го повикаме градоначалникот Жарко Ристески да го отвори фестивалот, да кажеме дека на денешниот настан ќе се возат следните тури. Возачите на теренски возила, АТВ возила и мотокрос ќе возат на релација Самоков, Добра вода, село Венче, Самоков. Велочи ги организира следните тури: мала тура, грин тур, која ќе се вози по течението на река Треска, голема тура или епик тур, која се вози до Фојни. И планинарската тура ќе биде на релација Самоков, Ковач, Бенче, Самоков. На вистина ми представува голема чест и задоволство што по втор пат во Поречието во Самоков се одвива најголемиот адреналински фестивал на отворено Самоков Екстрим. Што е целта на оваа манифестација? Целта е промоција на Поречието како атрактивна туристичка дестинација за развој на рурален туризам, а Самоков и Поречието да станат адреналински центар не само во Македонија, туку и надвор од неа. Нашата успешна приказна зависи и токму од вас, учесниците, и сакам до сите вас да изразам голема благодарност затоа што овој настан нема да биде ваков каков што е, доколку не све вие. Вие све нашите партнери, се надевам дека и низ годините понатаму ќе не слездите и заедно ќе правиме на успешна приказна. Во Самоков не се доаѓа случајно и во Порече, мора да се дојде намерно. Ама кога ќе се дојде тука, не треба да се одмине пештерата Пешна, со најголем отвор на Балканот. Не може да не се вкусти поречкиот метод Костен, исто така да се вкуси поречкиот Костен. Ке се запознаете со прекрасните изворски води во планината Добра вода. Ке се запознаете со прекрасниот и питом народ во Поречието. Затоа, уште еднаш, сакам да ви изразам голема благодарност. Денов нека ни биде успешен, нека ни е за многу години и од овде од Самоков да понесете прекрасни спомени. И ширете ја нашата приказна. Бевме во Самоков, бевме во Порече, си поминавме прекрасно. Ви благодарам уште еднаш и официјално фестивалот го прогласувам за отворен, а првите учесници се начаста пешачка тура, која ќе имате одмор на во селото Бенче, каде што имаме организирано мекици и тука да направите пауза и потоа продолжувате по прекрасните планински ридови. Ви благодарам. Уште еднаш големо благодарам до Жарко и целата екипа на локалната самоуправа, домаќините тука од Самоков, кои се секоја се представуваат како прекрасни домаќини, преубаво поминуваме. Овој фестивал сакаме да прерасни во уште поголем меѓународен фестивал понатаму. Меѓутоа, ја сега во овој момент сакам да ги викнам и водичите на групата да дојдат овде, Розе, Владко, Маријана, да ви се обратат и да ви кажат неколку карактеристики за оваа тура пред да тргнеме. Ајде здраво на сите.
планинарска натура е рекреативна, значи не е нешто напорна, ќе се движиме во група, водиче локалецот со Маријана, јас сум негде на средина, Маријан е позади. Ќе правиме попатни паузи, нема да одиме брзо, имате лесна патека, прекрасна природа и тоа е тоа, да уживаме сите во денот заеднички. Ќе ве замолам само уште една со логото таму, само ков екстрима, ако може да направим една заедничка фотографија и да тргнеме. Благодарам. Разноликите теренски возила, некои налик на мојот олдтаймер, стариот руски джип од марката Камаз, некои налик на современите теренци со екстремни силни моторни агрегати, забрептано работеа, чекајќи ги вештите возачи и добри познавачи на екстремните планински терени да тргнат низ планинско-долинско-кањонската траса, поделена во две етапи, чија прва планинско-долинско-кањонска делница од Самоков криволеста се извиваше низ долината на Ковачка река, во правец на планинскиот горосав Человица, во правец на планинскиот врв Добра вода, а втората делница во правец на планинскиот горостас Бојник планина. Да, и јас сега баш онака се изненадив и се изнервирав искрено. Абе домон дека кај димена треба баб ми заглави. Уклучувам редукција, не мрда што со редукција треба. Мислам за тоа знаеме. Оптика ова не е ништо, ја утаже во горе, а па до шоферот, те гледаш? Не. Климатските прилики во Порече главно се условени од поставеноста на локалниот релјеф. Областа е затворена со високи планини кои представуваат бариери во однос на влијанијата од околните мориња, од Јадранското и од Егејското море, како и од внатрешноста на континентот, па затоа климата на овие простори главно е во согласност со локалните климатски влијанија. Климата се манифестира со ладни и врнежливи зими, додека летата се суви и топи. Во регионот има брз преод од пролет кон лето, а долг преод од есен кон зима. Хидрографијата во Порече главно е составена од реката Треска и нејзините притоки. Треска во Порече навлегува од југозапад преку Бродската клисура, потоа тече низ централниот дел на Порече, делејќи областа на две половини, а од областа излегува преку Шишевската клисура, која денес е заезерена со Поречкото езеро Козјак. Низ Порече Треска прима 12 притоки, и тоа 4 леви и 8 десни притоки. Меѓу нив најголема и најатрактивна е реката Белешница, односно Беличка река. Исто така особена атракција представува и понорот на Крапска река под селото Крапа. Секако, впечатлива појава представува и водопадот на Марковска река, висок 4 метри. Покрај реките, своевидна атракција представуваат и браните извори, како што се Беличките извори, Модришките извори, изворот извор кај Долни Манастирец, изворот Пешна, солениот извор во Слатина, солениот извор во Сланско и така натаму. Во Порече нема природни езера, но затоа пак со прегледување на реката Треска и формирањето на браната Козјак, создадено е вештачко езеро кое заезерува голема површина од Поречкиот регион. Поречкото езеро или Козјак како што е попознато меѓу нас, има должина од 32 км и представува најдолго езеро во Република Македонија. На неговите брегови досега се изградени повеќе викенд населби, Здуиње, Близанско, Брезница, а се планира изградба и на повеќе туристичко-угостителски објекти. За заштита на шумите, како и на животинскиот свет, на просторот на долината на реката Оча е прогласена заштитена област, која се до 2008 година
имаше статус на строг резерват, а последниве години природниот резерват Јасен е отворен за јавност. Почитувани љубители на Поречијово, пред да трнеме во откривање на убавините на овој дел од Поречијово, дозволете да ве запознам со делот трасата по која денес и во текот на утрешниот ден, да ве запознам со планинско-долинско-кањонската делница по која ќе се движиме, имено денешната патна делница во должина од околу 30 км, пред да навлеземе во долината на река Ковач, од каде ќе се упатиме во правец на планинскиот горос со Ќелопица, во правец на Добра вода, од каде ќе се спуштиме во дел од атаро на селото Бенче, а утрешната патна делница само ко село Рамне, село Брест, планинската убавица Фојник, село Требовлје, манастирот Свето Преображение, во името на организационниот одбор и покровителот на оваа туристичка манифестација, Обштината Македонски Брод, да ве запознам со убавините и со археолошките локалитети, цркви, манастири, средновековни градби и со многобројните културно-историски знаменитости за Поречијово, им се обрати на еден од најпознатите не само во македонски, ве туку и балкански простори во современава наша насушна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менеджерскиот тим на продукцијата Мариево филм, професорот Драгослав Миновски. Културно-историските вредности на Порече се сречаваат како археолошки наоѓалишта, разурнати населби, тврдини и така натаму, и многу црковни светилишта. Меѓу сите светилишта, најважното централно место му припаѓа на манастирот посветен на раѓањето на Пресвета Богородица во селото Горни Манастирец, познат уште како Поречки манастир. Покрај овој манастир, атрактивни се црквите Светилие во Самоков и Свети Богородица во Македонски Брод, а посебна атракција представува и ново изредената црква на врвот Војник, посветена на Свето Преображение. Од обичаите, доста интересен и масовен обичај представуваат великденските кули. Истиот обичај се одржува во градот Македонски Брод и има историска поврзаност со Отоманската империја. Во периодот на турското робство, македонците од Брод го откупиле вториот ден од Великден, за да можат слободно да го празнуваат. Во чест на тој успех, извеле обред, каде најпрво се оди на покрсти, а потоа се издигнува двокатна кула од луѓе, кои се наредени во круг по петмина, едни врз други, што го символизира петвековното мрачно робство. Притоа македонците се на вториот кат и се над турците. И на тој начин се прославува слободата. Почитувани мои, по краткиот одмор на излезот од Ковачкиот кањон, заедно со карванот на разноликите теренски возила, се упати во правец на местноста викена Добра вода. Почитувани мои, предлагам дел од оваа планинска патна делница да проследите во продолжение на оваа репортажа, каде што карванот на разноликите теренски возила, така да речам по застана, не само да се насладува од колоритната убавина на хоризонтот што не окружуваше, каде што со задоволство го слушнахме наративното раскажување на еден од најпознатите не само во македонски, ве туку и балкански простори во современава наша насушна денешница, антрополог, географ и историчар, а воедно и дел од менеджерскиот тим на продукцијата Мариево филм, професорот Драгослав Миновски. Постојат неколку преданија за потеклото на името на оваа област. Според едно народно предание, името потекнува од самата местоположба, односно по река, т.е. потечението на реката Треска, со што се добило денешното име Порече. Според друго народно предание, името е добиено за време на османлиското владеење по историскиот настан, кога турската власт ги присилувала селаните да се потурчат. Тие прво се согласиле, а потоа, по укажувањето на поп Ковил од селото Косово, порекнале, откажале да ја прифатат исламската вера. Порече се дели на горно и долно Порече, спротивно на местноста и течението на реката Треска. Во долниот дел на Треска се вика Горно Порече, а во горниот дел Долно Порече.
почитувани мои, по краткиот одмор на добра вода, карванот на разноликите теренски возила се упати во правец на селото Бенче. Почитувани мои, предлагам дел и од оваа планинска патна делница да проследите во продолжение на оваа репортажа, каде што карванот на разноликите теренски возила, така да речам, под застана, не само да се насладува од колоритната убавина на хоризонтот што не окружуваше, туку очекувајќи го нашиот водич да продолжи со неговиот историографски раскажувачки наратив. Населението бележи голема блискост и има многу сличности со населението од Охридско, а најмногу од областа Дебрца. Диалектот кој се говори во Порече е еден од народните говори кои се најблиски до македонскиот литературен јазик. Не се забележуваат србизми, турцизми или останати странски зборови. Поречкиот крај е богат и со народно творештво, легенди, преданија, песни, приказни, а дел од него е застапено во збирката на Марко Цепенков. Како и останатите македонски области, и Порече има своја специфична народна носија. Да, и јас сега баш онака се изненадив. И се изнервирав, искрено. Абе, домон, дека кај димена треба, бап ми заглави. Уклучувам редукција, не мрда, шо со редукција треба? Излез за тоа одноја, бе. Дека, ова не е ништо, ја утаже во горе. А, па до шоферот, да гледаш? Не. По краткиот одмор на североисточните падини, распространени на селото Брест, карванот својото путешествие го продолжи, накачувајќи по стрмните јужни падини на Сува планина, во правец на Врвотпојник, кој гордо кон небесните синила се извиваше над левиот брег на Поречкото езеро, од каде што како на дланка се гледа езерските води, кањонот на Треска, како и планинските венци на Карадича, Мокра и Мочна планина со Врвосовутка глава. Почитувани мои, предлагам дел и од ова планинска патна делница да проследите во продолжение на оваа репортажа, каде што караванот на разноликите теренски возила, така да речам, позастана, а нашиот водич продолжи со неговиот историографски раскажувачки наратив. Денес во Порече се повеќе се инвестира во изведба на туристичко-угостителски објекти. Најголем капацитет има хотелот Поречки Бисер во Самоков. Исто така, доста атрактивни се рибните ресторани по долината на реката Треска, како што се мотелот Пешна, Меаната Дедо Илјо, ресторанот Извор, но и по долината на реката Белешница, односно Беличка река, мотел Бистрица и ресторан Чифлик Белица. Вчера се запознавна. Твоето име и презиме беше Тане. Тане Даниловски. Така. Од Кичево. Од Кичево. Е сега, ќе пијата водосно, од кој клуб сте, од кој сражение? Од клубот Убавините на Бистра Кичево. Така. Кој ден сме околу 10 джипови. Мојато возило е Гран Чироки. 4.0 бензин. Често бате си ове причите новије робот овој екстрем дружења? Па да, возим. Каде сте овој до сега се сте учечувале? Па ни цела Македонија и нас. Која да речеме, кој дел, која тура, да речеме така полесна за возење, која е поимпресивна, која е пумава? Па сите се за вас. Сите се, а? Сите адреналин, довари. Најдобро е дружењето станува. Дружба, адреналин. Така е. Учи го.
Sinoć kova biše zapalena, така да ја наречам логорска, запален логорскиот оган, се слушна и традиционалната македонска песна, поречките песни. Тука имаше, беше, ова, така да речам, скоро цело поречието додено, но имаше луѓе кои што бе додени и од широ Македонија. И уште еднаш посакувам сите кои го посетуваат поречието да дојдат повторно и нека е шират приказната дека биле во Порече, си поминале прекрасно, вкусиле прекрасна храна и се дружеле со еден мирен и питом народ. Што гледате мом се извокан, тоа е адренинот, тоа е убавината, тоа е джипот, тоа е македонскиот народ, тоа е Република Македонија. Не поканувам да ја почетите Република Македонија, да дојдите во овие неоткриени убавини, каде што ќе видите што е слаб, што е убавина. Ќе мора малце да истрашам капава, ама не си, ќе види. Така, окей, така.